Втора сезона на разговор во редакција, нова форма, нов начин, затоа што ќе оди на повеќе платформи. Присутни се Давид Илиевски, истражувачка репортерска лабораторија. Маја Овановска, исто така од истражувачка репортерска лабораторија. И Сашка Цветковска, исто така од истражувачка репортерска лабораторија. Добро. И Горан Теменугов, домаќин и водител, исто од ИРЛ. Да, ќе зборуваме за швајцарски тајни, затоа ново првиот дел од овој подкаст, но пред да почнеме да откриваме што сакаме да доловиме на нашите гледачи, слушатели и се останато, едно квиз прашање. Еден месец од агресијата на Русија врз Украина, ме интересира дали знаете кои фирми работат се уште во Москва, иако има ембарго, односно има санкции. Последно вчера што читав дека Нестле се повликува под голем притисок на јавноста. Добро. Мислиме на домашни компании. Не, не домашни, но светски големи играчи. Да. Добар дел се повлекува, не сум баш сигурна. Сега, кои се оние кои останале? Ајде, а зошто е важно? Е, сега ќе ти кажам зошто е важно, бидејќи ќе ви појасна малце. А која е омилена светска банка на диктатори, на големи криминалци, на сомнителни политичари, но и на наши олигарси и на наши транзицијски тајкуни, но и инвеститори? Која е тај банка? Да не... Од Кал да е, Швајцарска да е. Така е. Значи, Кредит Свис со останата е таму, си работи. А зошто ја спомнуваме неизе, знаеме, бидејќи тоа е центарот на нашата афера што ја истражувавме пред еден месец, што ја објавивме, а се истражуваше предходно, а тоа е швајцарски тајни. Значи, она што мене ме интересира, еве како ваш доматин, е 4 дена имаше до инвазијата што се случи во Украина, значи имаше можности 4 дена да биде покриена оваа швајцарски тајни од нашите медиуми, но и од светските, но овде во Македонија никој буквално не информираше за швајцарски тајни. Односно, како да имаше молк. Чат пат некој портал, некој помала медиумска куќа, но не беше онака големо на сите звона како што беше во меѓународната новинарска заедница. Може ли да ми објасните случајно заради Украина ова падна во втор план или може би имаме некоја друга позадина? Не мислам дека Украина ќе променеше нешто во однесувањето, особено однесувањето на мејнстрим медиумите, на националните телевизии и на етаблираните интернет изданија, кои што се бават со њуз, со политика. Додека се подготвуваше проектот кој беше меѓународно координиран, значи објавата на сите сторији беше во издан, сите медиуми во тие 50 и неколку држави, постоеше една дилема дали, може би, таймингот би ни бил несоодветен доколку почна војната со Украина. Војната се уште не беше започната, и на крајот уредничката одлука сите центри, сите партнери на меѓународниот проект за истражување на организиран криминал и корупција, од каде што ИРЛ е дел, се согласија дека на крајот на денот ни една војна не се случила, дури ни распорот на Римското царство, поради доколку не постоела сериозна и длабоко вкорената глобална корупција. А нашиот проект беше токму за тоа. Ако се прашувате како е акумулирана војната моќ Путин, одговорот е корупција и влијање врз институциите. Како се роди Путин, одговорот е со помошта на легалните финансиски инструменти на западните демократи, кои што му помогнаа да стане тоа што е. И тогаш се донесе цврста одлука дека ние нема да отстапиме, по цена да не го добие вниманието овој проект, на крајот на денот ништо не останува необелоденато и ќе има време за реакции. И само да не се надобрзам, ако ова беше доволно вредно и покрај војната, BBC да оди со насловни страници, CNN, New York Times, Guardian, Zidoiče Zeitung, сите светски релевантни медиуми кои ги пренесува истражувањата на своите колеги, не гледам каква причина имале македонските медиуми, кои онака не може да се пофалат со голема продукција, едноставно да ги превеземат овие извештаи. А зошто не смеа да се рекламираат? Еве,
не знам, Маја може би ке сака да го раскаже, една многу добра илустрација при подготовката на нашето истражување. Да, ќе дојдеме до тој дел за подготовката, но ајде да ги подсетиме нашите гледачи, слушатели, у суштина со кого ние се закачивме во оваа приказна, Маја, ти се закачи и ти се закачи а тебе, ќе зборуваме за тоа, но ајде да ги подсетиме у суштина со кого ние влеговме во Костец и кого објавивме. Па... Во базата, поврзана со Македонија, односно од Македонија, како најголеми имиња, највлијателни, најмокни, најбогати, со најмногу пари, беа тројцата ликови кои што ние ги обработувавме, односно Минчо Јорданов, бизнесменот, Благој Механџиски, собственикот на Зигин, и познатиот коцкарски олигарх од Шведска, меѓутоа со судбинска поврзана со Македонија, Ларс Клинг. И со оглед дека тоа беа луѓе со многу пари, со многу мојк, со многу фирми, ние се поделивме како во групи, бидејќи не беше возможно еден или двајца новинери да работат, и работевме цела редакција буквално, со кои се соочивме. Се соочивме со најбогатите луѓе во Македонија, кои што имаат политички бизнес врски, кои што имаат влијание врз институции, кои што имаат влијание врз медиуми, и токму поради тоа, го спомена Сашка во светот како се работила, и ние така внимателно работевме и овде кај нас. Точно знаевме кои прашања на кои институции, кога да се обратиме, за да не откриваме. Иако уште вториот ден господин Механџиски, кој што јас го обработува, во разговорот ми рече, знам дека собирате документи. Многу е важно само ново да се надоврземе дека најважната работа беше јавниот интерес, нели? Тоа се привлекуваше и ни сите приказни, и ни сите едиторијал од кој што Ирало го објави. Не е нелегално да поседуваш сметка во швајцарска банка. Проблемот е од каде потекнуваат овие пари, дали овие пари се легално стекнати на легален начин, и кога се одбра овие три ликови, односно Минчо Јорданов, Благој Механџиски и Ларс Клинг, да бидат фокусот на истражувањето на ИРЛ, тргнавме од премисата исто како и сите останати 40 центри, односно 40 медиуми во светот кои што работеа, јавниот интерес беше од исклучителна важност за било што да се објави од овие податоци кои што излегуваат Credit Suisse. Маја, морам да се навратам повторно на оној мок што владе. Добро, ајде да кажеме, Минчо Јорданов не е присутен во јавност, и ако гледаме дека Деновиве го ја отуѓува зградата на Бетон, а инаку Бетон е, Скопски Бетон е фирмата што го изгради половина, а може и повеќе од Скопје 2014. Само, мислиш, фирмата што потроши 350 милиона евра бюджетски пари за да го гради преплатениот... И корумпиран проект. Да, тоа е со епитети, добро, да подсетиме само. Значи, не е толку активен во јавността, но новинарски имаме две живи приказни во целиот случај. Тоа е Зегин, односно Механџиски, и имаме судски процес против Аполонија, односно што се одвива судење за перење на пари, односно за изнесување двојно книговодство, што се случува во моментов. Дали ова ти како искусна новинарка, 20-тина години веќе си новинарка, би се дозволило пред 10-тина година да не се информира на дневна основа? Многу разочарувачки беше после тоа, бидејќи, замислете, најголем дел од медиумите го пренесува она големата слика, односно дека постои некој проект швајцарски тајни, дека се откриени даночните тајни, парите кои што ги чувале во цел свет. И сега имаме луѓе од кај нас, значи, кои што ние ги откривме во нашата база. Меѓутоа, ниту еден медиум не пренесе дека Благој Механџиски чувал пари во Швајцарија во времето кога почнала приватизацијата на градски аптеки. И ние почнавме да се навраќаме во минатото. На државни градски аптеки. На државни градски аптеки, значи, да. Значи, стануваше фирма за со многу пари, со многу објекти на атрактивни локации, секаде не Скопје, не цела Македонија. Но ниту еден медиум не ја принесе оваа информација, иако еве има јавен интерес. Значи, тој во моментов, ние на половина од нашето истражување сфативме дека нашата приказна е жива, дека во моментов завршува тој стечај кој што траел 10 години, за кој што сите медиуми во тој период пишувале. Значи, пред 10-тина години, твоите колеги економија што следат, здравство, сите, имаше протести, останаа студици и луѓе без работа. Значи, тоа беше приказна која што беше во фокусот на секој медиум. Меѓутоа, сега, никој не ги сподели, може да има повеќе причини за тоа. Јас стварно не можам да разберам причината. Нема, има една единствена причина. Станува збор за влијание и подкуп. Тоа е тоа. Зошто да ги викаме работите така како што... Да не ги разабавуваме. Влијание и подкуп или може би страф?
Јас ве слушам, ама не ве разбирам. И ова го размислував по долго време и го дискутуравме во редакција, у неформалните разговори. Еве, далеко сум помлад, но пократко работам од било кој на масава и да речеме недела се објавува на меѓународно ниво, 46 медиуми објавуваат, CNN, BBC, The Deutsche Zeitung, Deutsche Welle, New York Times, Guardian, мислам, сите ги читаме, достапно ние кликаш... Не, тоа, сите да ги читаме, да, прескок, okay. Не ги да, читаме. Да, добро. Може би тука што сега, сме ги читаме. Да. Горан, замолувам да имаме еден колега да видиме како младите се едуцираат и колегите како што читаат и зутрија да не просветлат. Така, повели, продолжи. Може би, али, недела и се објавува швајцарски тајни истражувањето на светско ниво и доаѓа понеделник колегиум, се собираат без разлика дали е во телевизија, во онлайн медиум, седнуваат репортерите со уредниците и викаат луѓе, видете, има податоци за Македонија, дајте да објавиме нешто. Проблемот е во репортерите, не ги предлагаат темите, проблемот е во уредниците, не сакаат да ги прифатат темите. Ја стварно не можам да го разберам. Одностано ми е нејасно, особено во средината во која што ние работиме, да излезе вакво нешто без разлика и друг медиум да го објавил. Па ние веќе во понеделник едно 20 луѓе ќе бевме пуштени за да пробуваме да дознаеме што се случило. Немаме 20 луѓе, за жал сме само 5, ама добро. Еве може и најскоро да ги одговори на ова прашање, што се случило? Е, да, Горан. Не. Ти доскоро беше своевиден новинарски бард во еден мејнстрим национален медиум. Ти најдобро може да ни кажеш како изгледа еден колегиум во национална телевизија во последниве 5 години? Значи се тргаме. И колку рекламите влијаат? Не толку многу да влија, треба од многу високо да дојде некоја наречка, но генерално како влијат, едноставно не се препознава моментот, колку е значајна темата, се нема време, се нема ресурси, се нема новинари што може да истераат целата работа и едноставно не се препознава големата слика и големото значење. Тоа е главниот проблем. Бидејќи колку и да има, например, во голем медиум нарачка одгоре нешто да не се објавува, секогаш постои начин од доле некако да се најде темата, да се заобиколи и да се пласира вака или така, ако новинарите и уредниците имаат желба да ја обработат. Генерално немаат желба и се оди по линија на помал отпор. Да кажам, тоа е тоа повен. Еден контраргумент на ова, бидејќи имам и јас еден одговор на ова прашање што го постави Давид. Два дена откако после првиот контакт со господин Механџиски, кога го побарав да му кажам дека ќе правам нешто за градски аптеки, приватизацијата, тогаш не ни знаевме дека во моментов ги презема и дека него тоа му е многу битно. После два дена ми се јавуваат од маркетинг службата на Зиген и ми велат, Маја, ние правиме годишен план, сакаме да оствариме деловна соработка со Ирла. Ето тоа е одговор. И вика ми се јави од Зиген. Да. Реклама ќе ни дадат. Што им кажа? Им кажала, не работиме со реклами, извинете. И они биле многу несрекни, но тоа е животот, како и дајава беше бесед зено, мислам дека пред истражувањето. Да. Значи, добро, не е прв пат да се обидат со пари да не замолчат, нема да биде последен, но само да им порачаме дека нека се обидуваат, нема да им успее, но се судри ти со најдиректно притисоци од некои што го истражуваме. Маја, како беше чувството и што ти се случуваше, бидејќи ти тука доаѓаше во канцеларијата кај што седиме сите, беше нервозна и седнувавме да видиме што можеме да направиме и почнавме на шега целата работа да ја вртиме, бидејќи не можеше да се издржи. Се каже дека ова се случуваше на секои 15 минути, да, неколку недели, и имаме работа на швајцарски тајни и паралелна работа на одговарање на сите пораки. Кој што кога доаѓа? Кој што Маја ке ги значи, Првин ме избегнуваше господин Механџиски кога му кажав и после почна навала од пораки. Значи, цело време стигнуваат пораки. Ја Густав и на син, некојаш мислам, не можам да одговарам на стотици пораки. Да, кажа Густав и на син. Па го оставам на син. И веќе во последните динови, навистина, не ме навредуваше, не ми се заканулаше, меѓутоа едноставно ме вознемируваше. Значи, во 3 сат титнува телефон, стига порака на Вибер, почитувана Маја, мислам, еве, почитувана не е точно градски, јас имам пари, немам пари во Швајцар, не, во швајцарските банки не ги спомнуваш, меѓутоа цело време и последните денови, вие знаете дека јас и кога Горан ми викаше, Маја, те молам, не го блокирај, издржи до недела дур да се објави емисијата, да не испад, да не ти одговори на прашањата. Така, моравме да мораше Маја да го истрпи сето тоа, за да бидеме професионални до крај, што можеме да заклучиме од се ова што го зборуваме, значи притисоци има,
значи се случува реално во ноќни доцни часови, но интересно беше што после го најдовме додека беше болен, праќаше пораки дека е болен, го гледавме на свадба како има пе. Да, праќаше слика дека е со апарат за кислород. За кислород го најдовме на некој ивент. Еве, може ли да сублимираме што откривме, значи што откри истражувач за Македонија швајцарски тајни? А кој да треба да го одговори ова? Ајде ти. Јас. Зошто па да не? Зошто па да не? Добро. Значи, иако базата за Македонија беше поприлично оскудна, ако се спореди со базата на податоци за Венецуела, да речеме, за држави како Либија, како САД, како Русија и многу, многу други. Но беше тоа што беше. Многумина колеги, ајде да ги наречеме така, тврдаа дека... Па добро, тоа е малку старо, тоа е малку така, тоа е малку вака. Апсолутно ние овде не се согласувавме, значи базата за прв пат ни овозможи да погледнеме во врските помеѓу делот во дечките бизнисмени во земјата и процесот на трансформација на обществениот капитал. Кој што очигледно е се уште не само провокативна тема, туку се уште се влечат стечаи, се уште се отуѓува државен имот. Еве, ние гледаме како Зегин, семејството на Механџиски си ги превезема додека не објавуваме за швајцарски тајни, додека објавуваме и додека пате Механџиски си ги признава постоењето на неговите сметки, само не може да објасни од каде се тие пари, барем не прецизно. Минчо Орданов, од друга страна, гледаме дека си го приспојува имотот на бетон, тоа се тие големи газди кои, нели, кога ги приватизираа компаниите, практично целиот еден бизнес успех почива на коските на обществениот капитал, тие оправданијата кои ми ги даваа политичарите, а и самите тие беа подоцна политичари, беа дека ете, барем ќе вработуваат луѓе, барем ќе даваат некаков допринос во економијата. Каде е тој допринос? Дали... Денеска, додека ние разговараме, работниците во бетон одат во технолошки вишок, ги губат своите работни места. Каде е тој допринос? А тоа е големата слика во се ова, но откривме ли и дека институциите си имаат вина за ова што се случува? Институциите имаат апсолутна вина, но не се само институциите, тука е и Швајцарија, и швајцарскиот банкарски систем. Кога Швајцарија се согласува по долги, долги притисоци од меѓународната заедница да прифати некаква размена на податоци за своите клиенти, тоа го одлучува само за развиените земји, не и за сиромашните земји, каде што се наоѓаат најголем дел од клептократите и каде што на крајот на денот и клептократите од западните земји ќе одлучат ваквите државички да ги користат за да ги кријат, да го кријат своот имот. Нема да отидат во Шведска да го прават тоа. Да, многу важно затоа што се истово се покаже и при истражувањето со Ларс Клинг, обвинителството подолго време има случај кој ќе кажам подолго многу долго време, како повеќе од 15 години обвинителството се обидува да разоткрие што навистина се случувало во казиното Аполонија, двојно книговодство, затајување на данок и уште еден куп финансиски малверзации кои што казиното, односно Ларс Клинг ги правил во тоа казино. Обвинителите во Македонија кога се обиделе да се обратат во Швајцарија и тие наишле на ѕид. Буквално е системот на Швајцарија е изграден еден таков начин на кој што ниту обвинителите, а уште помалку новинарите, од особено земјите во развој, можат да дојдат до информации. Меѓутоа, важно е да се напомене дека тоа не е единствениот проблем со институциите. Институциите немаат ни доволно капацитет за да се справат со тоа. Дури и Швајцарија да беше еден отворен систем во кој што ве повелете, ќе ви даде една само мала работа, зошто сметам дека е најважно, не се само овие причини, туку, еве, се подсетив малку од нашето објаснување. Значи, во минатите 10 години, само во Македонија имаше многубрени новинарски истражувања, кои објаснуваа како државни службеници од кариера, например, како Груевски, како Мијалков, избрани именувани функционери и бизнес луѓе или менаджери од нивните близки кругови, како Камчев, како многу вакви, ги користале услугите на глобалната криминална индустрија, односно државите во кои што е тајно да чувате кеш, и државите во кои што е тајно да имате тајна фирма, во која не мора да се знаат. И ние имаме човек кој излегува, еве, по години и години, децени и државни функции изнегуваат, отуѓувале државни имоти со пари. Ова сето било после Минчо Орданов. Ако првиот вице-премиер, кој го направил,
биле институциите ажурни го. Да, за институциите. Денеска немаше да зборуваме за исто. Гостинот во подкастов што доаѓа после нас, тоа е министерот за финансии. Гостинот беше долго време во овие институции, може би он ќе го знае одговорот. Да, ќе му го поставиме прашањето, а гостинот е министерот за финансии. А за девизниот базен инспекторат, дали ќе се разкаже анекдотата бидејќи? Да, министерот за финансии е гостин, а тоа е Фатмир Бесими. И те молам праше го уштува дека УЈП нема отворена ни тоа една постапка за потекло на имот на некој функционер. Така. Што беше за девизниот инспекторат? Трагајќи по институции, ве? Се обидуваме да, да има еден и полно спектр. Да, половинчето многу ме интересира, ама тоа ќе го поставам на Бесими. На Бесими ќе го поставиме. Прашање, значи ќе му го поставиме за тоа. Значи да го поставите, добро, те молам. Нема гајна, ќе биде поставено. И уште едно прашање имам да нарачам прашање, сакам. Нарач... А, нема нарачник, не, тоа молам. Нема, не. Тоа само писмено, ако стигне да го прочитаме. За крај имаме уште неколку секунди, што се вика. Давид, ова е голем проект, меѓународен проект. Колку време се работеше, кој беше вклучен и дали кај нас сепак ги знаеме луѓето со кого имаме работа, но на светско ниво прилично крупни и опасни зверки беа во игра. Мислам дека вреди да се раскаже малку онака потемелно процесот, затоа што мислам дека граѓаните и колегите новинари не ја разбираат до крај големината и суштината на овој проект, односно како се ова се работеше. За мене прво искуство на воку голем меѓународен проект. Податоците ги имавме повеќе месеци и прелиминарната фаза беше сите медиуми, односно сите партнери на OCCRP, меѓу кои ИРЛ ги доби податоците, имаше еден онаков период во кој што имавме време да ги разгледаме сите имиња, да видиме кои се луѓето во податоците, да го најдеме јавниот интерес. И кога помина таа некоја фаза, тоа беше долг период, исто така, повеќе месеци се работеше тоа, независно сите од медиумите посебно си го правеа. И доаѓа еден момент каде што се случува со станокот во Барселона. Тоа беше прикажано и во документарниот филм и тоа беше првиот момент кога некако проектот стана реален. Се собравме во Барселона, повеќе од 30 новинари, повеќе од 15 земји, повеќе од 20 медиуми беа таму, зборуваме за германскиот јавен сервис, зборуваме за Deutsche Zeitung, зборуваме за OCCRP, Le Monde, францискиот медиум, така да... Луѓе од Guardian беа исто така присутни на состанокот и тука имавме прилика да дискутираме сите заедно за да го најдеме аголот на кој што ќе се раскаже оваа приказна, односно. И уште нешто, мора да се пофали нашиот тим, кој што му беше дозволено да ги прави промотивните видеа за целиот проект, што ќе сме среќни. Па е нешто оптимистичко да кажеме. Ќе каже министерот оптимистичко, чекај, почекај, доврши да Давид мора да прибршуваме. Само кратко нешто многу е важно. За ембаргото за објавување и како се споделува овие информации дека многу малце луѓе знаја поради опасноста на колегите. Наши колеги во опасност. Така, поради сензитивноста на податоците, излегуваат податоци од швајцарска банка. Швајцарија може кривично да ги гони сите новинари кои што располагаат со овие податоци и законите на Швајцарија, меѓу другото, и си вака изградени за да можат, ако ти располагаш со податоци кои што се излезени од банка, да те гонат кривично и дојдеш во затвор за тоа. Тоа е кривично, но наши колеги во други земји се... Меѓутоа, и втората страна, уште полошо во податоците, има луѓе кои што се трговци со луѓе, луѓе кои што се трговци со дрога, луѓе кои што се сериозни криминалци, да речеме, можеме дури да ги убици да кажеме, дека се и луѓето кои што работеа во земјите како Венецуела, во земјите во Middle East, не, многу потешко им беше тоа што не беше на нас. Сепак се работи за безбедност на нивните животи. Така да, делот на ембаргото, например, ние со месеци во редакцијата имавме само ограничен број на луѓе пристап до овие информации и до овие податоци. Бевме под сериозни безбедносни протоколи, не смеевме да разговараме на телефон за овие работи, не смеевме да зборуваме во редакција за темата. Значи, целото тоа беше направено во еден голем координиран систем заедно со сите медиуми, меѓу кои и меѓународниот проект за истражување на организиран криминал и корупција. Мене ми е важно да кажам дека како млад новинар кој што работи малку повеќе од 3 години, приликата да се соочам со едно воку големо меѓународно истражување ми покажа дека е реално медиумите од Македонија да можат да имаат пристап и да работат теми кои што се значајни и теми кои што имаат воку голем импакт. Единствената работа која што е битна е да има уредничка политика која што ќе го изгради тој систем за да може да работи. Да, и независно финансирање, односно да не зависиме од рекламите и да се јавуваат и да нудат, па тоа да се шират муавет. Тоа е многу битен елемент. Нема ништо спорно, верувам да не да зависиме од реклами, ама само на чесен пазар и на фер пазар, кога најголемите рекламери
да речеме, се неколку компании кои што финансираат кампањи политички партии, кои практично бираат кој ќе биде премиер, кој ќе бидат претендници, кој ќе бидат сите. Тоаш да, за честност во држава и рекламирање. Тоа е окей, добро, со овака оптимизам што кажа дека. Да, јас сепак сакам да ти го кажам моето нарачено прашање, па да, само едно прашање. Ебе, не, не може бидејќи готово завршуваме. Не, по моје ќе биде. Значи, бидејќи сите. Не може, не слушам. Значи ќе останете тројца мажи како и во секоја. А, да, же. Да. Ова е ниско. Во медиумскиот простор најголемиот дел од дебатните емисии, мнозинството од соговорниците и водителите се мажи, тоа го покажуваат релевантни истражувања на синдикатот и на ЗНМ. Едно прашање е само. Едно. Значи, бидејќи во последно време не се виновни опозицијата, Сорос, мрачните сили, виновни се лошите закони за се. Може ли да го прашаме министерот, кој најмалку 15 години е дел од институциите, креатор на законите, како да се спасиме од лошите закони? Како тоа да си помогнеме? Тоа беше се. Истрагата е веќе 10 минути пред врата. Ја само да кажам за крај, истрагата продолжува. Продолжува. Така ќе наместа цијата мерите. Вака треба да гледам на... Не, ништо, си разговарам на... Фатме најнормален муабет. Вие треба да ги држаме или... Па, поживме да се слушаш. Ако ти пречат, извади ги. Мислам дека ќе ти биде по-природно, за да што ќе знаеш дали си се тргнал од микрофонот вака назад или не. Ама, ако ти пречат... По-добро, не сум навик. Добро, како ти одговара? Како ти одговара, да. Да. Слободно на масата. Ова може вака по-близко, че ви и тоа ќе биде во ред. Да, супер, те слушам јас. Нема да има проблем никако. Окей. Давид, дали ќе почнеме разговорот со министерот за финансии Фатмир Бесими со нараченото прашање од Сашка или да поставам ја оноа што сакам да го прашам? Па јас мислам дека можеш да дадеш со твоето прво. Окей, добро, значи нараченото прашање малце подоцна. Министре, швајцарски тајни, голема афера, меѓународно голема афера, кај нас предизвика такви реакции какви што предизвика, но откри нови дели на неколку работи, но тоа што го откривме, ќе ви го поставам директно прашање подоцна малку, ме интересира дали во неделата го објавивме, понеделникот, во вторник имате редовна седница владина, најчесто имате во вторниците, дали седнавте и разговаравте за швајцарските тајни дека има пропусти во системот, дали си се видовте со колегите министри, поготово бидејќи еден вице-премиер седеше во 2005 и 2006 во таа сала и носеше одлуки и предлагаше што со економијата, значи Минчо Јорданов беше вице-премиер тогаш. Дали сега, на пример во вторникот кога беше на 22 февруари, дали седнавте или си рековте не сме ние, не открија нас, немаме сметки и едноставно, ај сега нема што да се замараме со швајцарски тајни. Значи врсто со вакви ситуации кога имаме, значи две работи се прашање од тоа што ве сфатив јас, едно е системското и второто е конкретниот случај и реакциите. Значи по однос на конкретниот случај по најавата што било од ваша страна поставена, веќе институциите постапуваат по тоа и за да постапат институциите нема потреба некој од влада да им каже. Значи оние веќе постапуваат по тоа според информациите што ги имам во ресорот во што спаѓа, значи ако се како независни институции, значи финансова полиција, УЈП, управата за финансиско разузнавање, по исто така обвинителството, јавното обвинителство, значи веќе постапуваат по ова прашање. Постапуваат, се откри дека институциите имаат проблеми со функционирањето и финансиска полиција, значи веќе 20-тина години функционира и разузнавањето нешто помалку, но УЈП од осамостојувањето, но него спомнавте девизниот инспекторат и тој функционира 30 години од осамостојувањето. Они се случило ова што се случи, да имаат наши граѓани спротивно на законот сметки во швајцарска банка. Што откривте? Откривте ли дека институциите не можат да си ја вршат работата затоа што законите се лоши или не можат да си ја вршат работата затоа што не се екипирани и не се способни да одговорат на вакви задачи кои што се, мораме да кажеме, многу голем залак? Не. Значи, постапката е во тек и значи јас тука не би навлегувал во коментари. Тие треба да се завршат целосно работата како што е предвидено со нашите закони и да испорачат тоа што се очекува од нив. Во конкретно во однос на она капацитетите, значи ние во овој период и затоа меѓу другото и влегуваме во процесот на членство во Европска унија, преговорите каде што се вклучени реформите. Значи
тука е еден од аспект на капацитетите. Ја можеме да ги кажаме во последните 5 години и во од аспект на буџет и од аспект на екипираност има раст на и на буџетот и на екипираност кај овие институции. Што дали тоа УИЕП, дали е финансова полиција, управа за финансиско разузнавање, претходно не го спомна бидејќи помала е девизниот инспекторат. Меѓутоа, дали е доволно во зајакнување капацитети, секогаш дека има потреба повише, затоа се прават сега, например, во овој дел имаше и во тоа што го правиме со таночните реформи, гледам се, да, за мене ми е насмеваш, много... Да... Со девизниот инспекторат... Еден и пол инспектор има. Тоа, ме интересира тој половина инспектор кој оди, која се представува, вика, јас сум половина инспекторот, од девизен инспекторат, и ја би го прашал, например, па цела плата ли зима или половина? Балце, како може еден и пол има? Ако не му е јасно на министерот, зашто викаме еден и пол, бевме со директорот на девизниот инспекторат на состанок, Нуфред Караговски, така беше? Он вели дека кога он дошел на позиција, имало 20 инспектори, едниот заминал во пензија и еден има млад референт кој што го третираат како половин инспектор затоа што не може самостојно да врши инспекцијски надзор и рече имаме еден и пол инспектор. Тоа ми беше добро за објаснувањето, пошто значи делот во овие институции што ги кажав и конкретно во ова, да, ние постојано, значи имаме два процеса, едно зајакнување на капацитетите во институциите во јавниот сектор. Пред се тука спаѓаат овие од надзор, инспекции, така натаму. И второ е тоа што во исто време треба на среден рок да има едно намалување на администрација. Тие се процес. И од трето што е важно е фискалната консолидација, да не се троши посебно кај платите, а четврто е како да се мотивира тие да работат со дете. Значи, повише работи се комплексни, но тоа што сакам да кажам и дека во која насока се движат работите, а дека преку ноќ ќе се сменат тие работи, тоа само можам да изразам. Да, ова е преку ноќ, еве ги 30 години градиме систем, правиме држава, значи, но од лошо на полошо одиме, не одиме нагоре, значи не ги средуваме работите, а швајцарски тајни буквално ни подкрија дека сериозни пропусти имаме. Еве во институциите не се екипирани, не можат големи криминали да откриват, бидејќи овде стануват со десетина милиони евра изнесени пари, не знаеме ни дали се даночени или не се даночени, значи овде зашто, по која основа се добиени, како се изнесени, значи зборуваме за сериозниот одлив на пари, да. А се проценува дека целиот одлив во овие 30 години е некаде околу минимум половина милиарда евра. А, во однос на ова, значи кога го спомнав тоа преку ноќ, мислам да не кажам ја дека денес за утре ќе се направи реформата во јавна администрација, а дека системот има потреба да се авансира, да се подобри и од аспект на човечки капитални капацитети и од аспект на софтверските решенија. Значи, ние влегуваме и во зона каде што дигитализацијата и софтверските решенија се една од клучните алатки и односно системски решенија кои ги забрзуваат овие процеси. Еве на пример, сега да ви кажам на пример со воведувањето на ЕППД, електронскиот систем на акумулирани, значи даночни пријави независно од тоа данокот на личен доход, односно доходот по кој основ доаѓа, дали во земјата или во странство, и тука се акумулира во еден образец и се пријавуваат и мислам дека тоа е еден пример за добар механизм. Така, сега работиме со законот што е во собрание за Organic Budget Law. Се надевам наредна недела ќе биде повторно за второ читање, веќе година тен чека во собрание, каде што меѓу друго се предвидува нов софтверски систем интегриран на буџет, на царина, на УЈП, каде што има податоци интегрирани на real time, за трошењето генерално, за целиот систем на трезор. Меѓутоа, ова што вие го посочувате, дополнително ќе се воведе од наредна година, веќе планираме да почне со процес на е-фактура и дигитализација генерално. Значи, што сакам да кажам сега? Не сакам да го идеализирам системот. Ние имаме во системот одредени слабости кои постојано треба да ги подобриме, а во однос на тоа дека дали има, значи, сметки во странство, тоа сведоци сме од тоа што го слушаме дека има. Меѓутоа, прашање е како реагираат институциите, дека и во други држави исто имат, меѓутоа,
прашање институциите како сега, реагират на тие прашања. Да, ќе дадете што се вика софтвер, ќе дадете алатка, но мислам да ви дека сега треба да се постави на рачаното прашање од Сашка Цветковска, нашата шефица, повели сега со прашањето. Некако баш директно со прашањето Сашки, пред малку имавме прилика да го поразговараме во последниот период, цело време се зборува дека имаме лоши законски регулативи, мора да се променат истите тие, дека тоа е главната кочница на справување со организираниот криминал и корупцијата. И сега, најпрактично и едноставно прашање, колку е тешко да се променат овие закони за да изградиме систем кој што ќе може да го спречи ова? И да дополнам, Сашка, нарача да се праша, вие сте веќе 17 години, колку така, што ја знам во политиката, зошто е тешко да се сменат законите, а гледаме дека е тешко да се сменат и уредбите, например, за државното земјиште, се чека да се продаде за 7 евра метар квадратен во строк центар на Скопје, зошто не се менуваат законите? Во чиј интерес е да имаме лоши закони, лоши уредби? Прво, ја мислам дека еве има уште едно место, може би не беше Сашка тука, директно ќе го поставаше прашањето. И веќе тоа и ќе имавме, што се вика, она gender balance. Да, и она го посочи тоа, дека само мажи останавме, но не е ништо намерно, не е така испадна добро. Значи, да, прашањето е сериозно и на место. Значи, законите, значи кога се носат, секако дека ќе поминуваат сите филтри и јавни расправи, веќе ние имаме систем на ЕНР и тоа. Законите треба целиот процес да го испочитува. Затоа што имаме ваков систем и треба да се зајакне тоа што се вика доброто управување, односно доброто владење, веќе во овој состав на влада имаме вице-премиер за доброто владење, што всушност се треба да се сканира целиот систем и да се идентификуваат евентуални вакви пропусти или слабост, не кажам пропусти во системот, за да се надминат. Конкретно, и во однос на ова прашање, значи, еве конкретно, во случај што го посочивте, што е актуелно последните денови, благодарам на прашањето, може би малку прилика да го објасниме тоа. Значи, се работи за процес на, и процес на приватизација, но пред да одам да го објаснам тоа. Значи, ние едно е носење закони, второ е имплементација, трето е капацитет и четврто е транспарентност и комуникацијата. Значи, соодветното комуницирање исто така е важно во однос на... Зошто, еве, морам да ве прекинам. Да. Зошто не се сменети лошите закони? Еве, например, сада само дојде пред 5 години на власт, имаше 5 години да ги смени лошите закони на ВМРО ДПМН, ДУИ е цело време на власт, мислам, од кога се формираше, така што многу лесно е да укаже кои се лошите закони и да ги смени. Дали нема политичка волја да се менуваат законите и да се зајакнуваат институциите, али во овој случај да се менуваат законите да бидат во интерес на граѓаните? Како што и со швајцарските тајни, за да се донесат закони кои што ќе бидат функционални, но и за ова, например, 7 метра, 7 евра за метар квадратен, еве се појавуваат и Тифани и Треска, сега се појавуваат нови случаи. Значи, многу лоши закони. Кажам, отприлика нема држате точно за збор во бројките, пошто ги испитував. Ова е во Управата за имотно правни, кој е независен орган во состав на Министерство за финансии. Дали ги подпишувате вие одлуките тука, кога ќе ви достават? Не, тоа гледам во јавноста се создава перцепција, апсолутно ниту подпишува министер за финансии, ниту јас, ниту доаѓат кај мене, затоа што тоа е независен, самостоен орган кој е директно се именува од владата, директор и има согласно закон има надлежности да подпишува. Да се вратиме на она, зошто не ги менувате? Сега, зошто дуј не го менува? Да се вратиме на тоа прашање. Ако сада сама не знае. Че го објаснам тоа. Сменето е. Значи, ова што сега се случува. Значи, од 1. јануари 2022 година веќе нема приватизација врз основа на право на користење. И тоа јас го кажав во една прилика во јавноста. И сега работиме на измена, што прашање на денови е кога о седница на влада ќе донесеме нова уредба за утврдување на цената која ќе биде според пазарната цена. Сега ќе ме прашате, значи, што до сега? Ќе ви кажам во конкретниот случај за овој процес. Значи, се работи, важно е да разграничиме, мислам дека ние тука, јасно ни е, но и пошироката јавност, и мислам дека тука и новинарите може да играат важна улога. Значи, се работи за различен процес од правен аспект збора, приватизација и продажба на државно земјиште. Продажба на државно земјиште и ден денес, и тоа по закон за децентрализација, го вршат општините или Министерство за транспорт, зависно од тоа во која надлежност е, и се врши според процената вредност, пазарна вредност. Приватизација. Ова е прашање со закон кој е донесен 2005-та
и со уредба од 2011 во однос на цените. Главната логика на законодавец во тоа време било тоа што промената на системот од социјалистички систем, кога имало периоди, пошто у детали се расплашав за ситуација, значи имало периоди во социјалистичкиот систем кога приватното земјиште има одземено, име дадено само корисничко право. Тоа било уставно така решено. После едно време се донесуваат закони кои се гласани во собрание, каде што тоа право од минатото се да се коригира на некој начин. Имаме многу симболични цени, например, кај домаќинства, односно кај приватните домови. Има купување на земјиште на изграден објект што го имат со 1 евро и после врснува на тоа го купува дворот за кое веќе имат право на корисење. По логика дека некогаш било нивно, има одземено и сега тоа се корегира со... Да, на овде едно... имаме заокрупнување на парцели. Сега, значи, да, купува, на пример, одредена квадратура, но после тоа на сметка на државата, на државното земја, се да, окрупнува. Да, ќе дојдам до тоа. Значи, второто е во она што е за деловни објекти или комерцијални, каде што може да се оди до 7 евра, ако ме прашате лично. Апсолутно не се согласам. Далеку од реалността. Без разлика како е право на корисење. Ако се работи за деловен објект, пазарна цена. Ма зошто не е сменето? Еве го тоа прашање што Сашко го сакаше. Да. Зошто не е сменето? Вие знаете дека не е во ред, ама еве го поминато. Еве ви кажувам, од 1 јануари оваа година, значи веќе е сменето и не може по тој основ да се вршат приватизација. Но, што се случува? Законодавецот, зборувам сега и во управни правни постапки, од аспект на уставност. Викат, постапките што се почнати по тој закон се завршуваат по тој закон, независно дека ги менуваш. Например, во конкретниот случај, според од почеток на приватизација, како е донесен законот до сега, имало апликации, е овде држам резерва за бројот, зашто се уште не е финализиран, ги прашав над 300.000 барања. И приватни лица, и за приватни субјекти, односно домаќинства, и однако како ги викат тие стамбени објекти, или за поголеми каде што може да се направи зграда или комерцијален објект. Од тие, околу 80% се реализирани до сега. После ова е одложено до 21-ва. Од до крај на 21-ва. Имало барања што се поднесени за приватизација до 21-ва. Тие се реализирале по ова. Се реализираат, значи... Да, е сега ви кажувам друго прашање. Сакам да потврдам. Без разлика на ова што кажувам. Јас тоа што го кажав во јавност, го повторувам тука. Ние доставуваме до влада да се менува тој правилник. Дали тоа ќе има правно важење наназад, тоа е прашање, уставно прашање. Но сепак, тоа што сметам дека треба да се направи, а тие веќе што ги користеле овие права, а некои и го користеле законот како што објаснивте вие, зашто тие постапки што прават? Например, тоа што успеавме во овој период да испитувам што се случува. Фактички се купува, според закон, односно се приватизира, на тоа што е приватизирано, одат ги купуваат од тие поединци и после барат од општината да ги спои и да се упише нов, како се вика, нов детален урбанистички план. Меѓутоа, логиката е дека на таа парцела, што градежна парцела, се знае дека може само еден објект да има и тој објект е собственост на X лице, и тој двор не може ништо да се гради туку според градежната парцела, што општината е надлежна, е на тој објект. Така да, ве разбирам, и јас исто така не сум согласен со тоа што во јавноста се случува во некои поедини случаи, така. И уште еднаш ги повикувам тие што ја користеле оваа можност или оваа ситуација по законите, да по нивна волја да покажат инвестираат во проекти од јавен интерес. Тоа би било фокусот премногу се стави на конкретниот закон, а некако прашањето беше поставено во една малце поширока смисла и само малце ќе се надоврзам нова, а после мислам дека Горан може да преземи за швајцарски тајни да вратиме темата. Кога прашавме колку е тешко да се промени еден закон, јас многу сакам да добиеме еден онака баш пластичен и практичен одговор. Секогаш експертите, а и Горан го спомна тоа, вела дека нема доволно политичка волја во власта и дека политичарите, оние особено министрите кои што седат во влада и кои што имаат мокта да ги предлагаат овие закони, едноставно или не сакаат или не можат да влијаат на нив. Мене ме интересира
вашата дискусија каква е, како разговарате на овие теми, дали имате волја да го направите тоа и дали вие осеќате волјата од вашите колеги министри? Апсолутно, апсолутно има волја. Во минатата седница имаше една иницијатива. Затоа што граѓаните не се гледа баш да, тоа, само... Да, да, ве разбира. Минатата седница имаше една иницијатива на влада да се приватизира еден дел објект во ГТЦ. Мислам, просторија. Значи, што не е работа на влада, е на институциите што се надлежни на тоа, секако дека не се оствари. Ради тоа што нема интерес, секој во влада има, кој има тој став. Тоа што исто така е важно, она што се вика due diligence, се сканирање на сите закони, да се откријат каде има вакви недоречености или недостатоци во системското решение, затоа што ова сега што е 7 евро, ова е далеку од така, реалност. Значи, сложено ли е да се смени закон? Вие ќе го предложите во собрание, но во собрание за колку време се менува законот? Имате ли представа за колку време би можеле, ако утврдиме дека некој закон е лош, за колку време се менува? Зависи, ако се одиме во закони со помалку комплексни, ако се оди по скратена постапка, тогаш имаш процедура, влада треба во редовна процедура за да се гледа она по сите фази, 2 недели за да стигне на влада, ако пред тоа плюс дополнителни 15 до 40 дена да биде на НР, но може да се крати тој период на 10 дена, потоа се собира, значи, во тие 2 недели мислење од сите институции, се предлага до собрание, после собрание претениците имат одреден временски период и зависно кога ќе стигне на дневен ред на собрание, тогаш ако почне расправата за брзо време, тогаш и во тој период се менува. Но тоа е, значи, во контекст на прашањето што вие го поставивте. И само да повторам, значи, има веќе некои работи се сменети. Овој закон веќе според право на користење да се приватизира веќе од 1 јануари. Така. Не ваш. Да. Ќе се вратиме малце на швајцарските тајни и ќе одиме малку и на кризата, актуелната криза. Швајцарските тајни открија дека наши луѓе имаат пари во Швајцарија, што не би смеело да ги имаат, бидејќи регулативата не го дозволува тоа. Дали имате проценка колку има изнесено пари од државава, од наши поединци и колку имаме бизнисмени што се во странство со сметки? Дали имаме некоја за овие 30 години некоја груба бројка? Реално, ви кажам, тоа може да биде само некои анализи или спекулативни проекции заради тоа што да има проценка, тогаш би знаеле кој колку има и каде. Така да ова се средства кои ги нема во евиденција на нашиот систем, на нашата држава. Инаку во одлуките, значи во однос на отварени девизни сметки има точно определено кога може наш граѓанин или државјанин да отвори сметка надвор, доколку е во престој 3 месеци, 6 месеци, работен однос или привремен престој, доколку има извор на приходи кои после ги прикажува тука, и тие приходи да не се од тука изнесени таму, туку заработени во странство, во земјата, каде што има престој, таму може да отвори, но нормално според доколку има дозвола за престој. Мене ми падна во очи, например, гледаме дека во моментите кога почнувале да вршат приватизации, да инвестираат во Македонија бизнисмените што ги објавивме ние во швајцарски тајни, имаат сметки и се појавуваат како инвеститори, у суштина со веројатно пари што овде се заработени, изнесени на не знам каков начин во странство, и истите тие пари ги враќаат како инвеститори, не фигурираат директно они, но врз основа на тоа што се инвеститори, знаеме дека секоја влада ги галеше сите странски инвеститори и у суштина добива и други привилегии за користењето, привилегии за своите бизниси. Во суштина државата дупло голо има во овој случај. Останува без парите, ги чуваат надвор од државата и тие пари се враќаат како странска инвестиција и врз основа на тие пари користат дополнителни привилегии. Едноставно го измамат на големо системот. Дали ќе го смените тоа и ќе имате некакво подобра евиденција? Да, веќе, како што кажав, и во стратегијата за донешни реформи на системот, да имам предвидено, значи, да се вклучиме во системот на ОЦД за информирање, каде што сите земји на ОЦД, значи, имаат начин на еднаш годишно се информира.
Ние со швајцарската амбасадорка, јас подпишав исто протокол во однос на имплементација на договорот за двојното оданочување, меѓу кои по ратификација и овие работи ќе можат побрзо да се менуваат во однос на размена на информации од наши институции, од нивни институции, од нашата УЈП, нивна УЈП, управа за финансиско разнознавање од една и друга држава. Така да, веќе, она што кажавте вие, дали е колку брзо и дали има волја и се менува. Да, постојано по нешто корегираме и менуваме. Јас ви ги бројам овие конкретни работи што веќе ги правиме и ќе придонесат кон подобрување на системот во однос на ова прашање. Зашто и слични вака најавувате, се тоа убаво, но јас го имам чувството дека држава води на општена распродажба. Во 90-те години се бореа бизнисите да ги земат фабриките, сега се борат за земјиштето, земјата да ја земат, а у суштина никој да не плати данок и сите да избегнат со парите од тука и да живеат на некои мондански места. Тоа е мој впечаток, веројатно и на поголем дел од граѓаните. Го делите ли вие овој впечаток, еве како мене, како обичен граѓанин? Како што слушавме во јавност. Јас како секој граѓанин, кога ќе слушам дека во центар некој купува, зашто така граѓаните го гледат, и тоа реално државно земјиште, некој плаќа 7 евра по метар квадрат, и нормална реакцијата е идентична. Без разлика, ние сега објаснуваме, и затоа е битно, и претходно реков, во однос на комуникацијата. Битно е во делот на овој процес... Да привршуваме само, да. Треба куса пауза. Да, 20 секунди имате само. Комуникацијата? Битно е комуникацијата за точно да се информират граѓаните каде е одговорността, за каков процес станува збор и што е тоа што треба реално да биде. Ние знаеме кај е одговорност, ама никој не ја сноси во оваа држава, за жал. Не знам зашто, веројатно имаат Србите денес, огуглавме, едноставно оглувевме за сите проблеми. Тука ќе направиме една пауза за мала пауза, па се враќаме со разговорот да финишираме. Давид, продолжуваме. Прашање имаш ти до министерот, повели? Го спомнав ова кратко како на паузава, ама ќе се надоврзам сега на тоа и со едно прашање. Ме интересира, нема многу искуство кога разговараме со политичари, тоа за мене го истакнав. Горан имал прилика да разговара со еден куп министри, со еден куп директори, со еден куп јавни функционери на интервјуа. Ја за разлика од него многу помалку од тоа, меѓутоа, во тоа едно скромно искуство, секој пат кога разговарам со политичари, особено со политичари од висок ранг како министри, имам чувство како да разговарам, како да не разговарам со граѓанин. Знаете зашто? Затоа што секогаш перспективата и она што го разговараме во редакција или на кафе или со пријателите дома, е многу поразлично од она што го кажуваат политичарите. Некако кога има една дистанца кога одговараат политичарите на прашање, и затоа моето прашање од тука е: зошто мислите дека швајцарски тајни проектот е важен за Македонија? И ама да ми одговорите ако може како граѓанин, а не како политичар. Само тоа, да, ми е многу важно. Како граѓанин, прво што може да му падне на памет на обичниот граѓанин е дека зошто парите ги има надвор, а не тука. Значи нешто тука не е во ред. Меѓутоа, секој доколку има документи, може да документира тоа. Така да, од тој аспект, значи, никој не треба да има страв да пристапи кон тоа. И тие што ги имат, доколку имат платено даношни оврски према државата, нормално дека тоа ќе го прикажат во самата постапка. Или да кажат други причини, секој може да има заштеди согласно процедури. Така да, тоа е првата реакција на било кој граѓанин, и мене како граѓанин. Во однос на ова, односот, комуникацијата, че ова е интересно прашање, прв пат го слушам вака како прашање поставено. Не знам, ја, например, имам прилика кога разговарам со новинарите, и лично моје искуство е дека кога имаме брифинзи, не класични пресови или интервјуа или ова, брифинзи многу поприродна е комуникацијата. Имаш повеќе простор да се објасниш и да ги кажеш работите за комуникацијата, односот меѓу човечкиот однос да биде по реален, по природен, во смисла на го немаш притисокот на објективот и така натаму. Меѓутоа, исто така ќе се доврзам на тоа во комуникацијата. Знаете, гледав еден документарец на Ворен Бафет на Netflix,
И многу интересно, од се што поминало живота, значи во неговата канцеларија и он сам ја откажува, има само една диплома. И тоа не беше ниту во тоа на образованието што ги има поминати и многу курсови обуки во животот. Имаше само една, вика Executive Course Training for Communication. И он го објаснува. Значи, многу е битна комуникацијата. И перцепцијата за една иста работа е различна. Зависи од кој агол на масава седиме или во обществото. И мораме тој начин да го напредим. Јас, еве сега кажувам и дел од тоа го следувам и на ева со последното прашање што беше со ова со приватизација, експроприација. Јас, например, тука сметам дека недостасува соодветна комуникација на институциите, вклучително и финансии. Јас разговарам со правници, разговарам со тие од комуникација, разговарам со сите. Правниците ме убедуваат, ова ништо е нормално, ние сме се според законот. И тие се убедени во тоа, викам, чекај, ти правно ми објаснуваат ова не продажба, ова приватизација, викам, правно, окей, меѓутоа за граѓанинот, тоа е државно земјиште кој некој го зема во приватна собственост. Дали тоа се вика приватизација, дали тоа се вика продажба и така натаму, за граѓанинот, тоа сакам да го ставам акцентот на ова што вие го поставивте, јас се соочувам и внатре, е, овие денови, ме убедуваат правници, вика, абе, тоа е така, министр, законот е тоа, а по закон мора да се така, мора да се законите. Само сакам да ви кажам от аспект на комуникација. Кога треба законите колко, се почитуваат. Кај... Не без мислам законите без апсолутно никој не може да биде не треба да биде над законот. Не треба. Али ако кај... се обоши треба да се смени. Кај граѓаните се јавува она втората прашање. Кај граѓаните се јавува она фрустрација особено од вакви работи и претпоставувам дека тоа го има и кај вас во ваквите случаи. Мислам дека затоа искреноста и доброта, добриот начин на комуникација е многу важен. Швајцарски тајни го засени што горам? Швајцарски тајни и војната во Украина засени усуштина тоа беше зашто не добија кај нас внимание, а војната во Украина засени, односно на видели на истак на некои други работи, а тоа е дека како држава не сме баш подготвени за кризи. И тука доаѓаме до на прашање што многу ме интересира, мислам да вие сте во потесниот кабинет, значи министер за финансии по функција влегува во потесен кабинет, тоа значи она што би рекле воен кабинет, тако неко во Англија што постои, но потесен кабинет кај што влегуваат МВР, надворешни работи, премиерот и сето тоа. Дали на 5 ноември председателот ве свика вас и премиерот и потесниот кабинет да ви објасни дека не чека тешки времења бидејќи ќе има војна во Европа? Знаевте ли на 5 ноември? Јас не сум член на Советот за безбедност. Не, ова е за кабинетот. Ова е кабинетот кај што во случај на кризи меѓутоа да, по тоа што реков е, имам како министер за финансии и после сите тие што се прават испитувањата, имам сертификат за државна тајна и тоа обезбедено од НАТО. Не само за држава и во НАТО. Заради тоа што министер за финансии мора да го има тој сертификат во однос на финансиите што така се директно поврзани и со НАТО. Така да во однос на ова, значи секој може да предпоставува или да има очекување меѓутоа дека кога и како ќе се изврши таа инвазија, тоа што го направи Путин. Значи тоа мислам дека никој со таква прецизност да, ма, ако знаете на 5 ноември, да, веројатно би требало од Министерство за надворешни работи имаат сектор кој што прави анализи како ќе се одрази тоа, меѓу другото и на економијата. Би требало да ви информирам дека во следниот период ќе има криза, знаеме која е Русија во поглед на енергенци, но знаеме и која е Русија и Украина во поглед на жито, на пченица, пченка, на масло за јадење. Значи знаеме во суштина колку се големи 35% од пченицата на светско ниво доаѓаат од овие две земји. Дали ви кажа ве предупредија дека ќе имаме опасности, дека треба да се одвојат пари и да почнат стоковите резерви да се помогнат. Ние имаме во буџетот, издвоивме пари за енергетската криза и ценовната криза. Значи, тоа веќе ги применивме тие мерки. И овој пакет што сега го презентиравме, значи не почна сега.
ние уште минатата година почнавме со подршка за енергетската криза. Значи, дали тоа беше со... за високите? Зборуваме овде кризата во Украина, дека малце како да не изненади, бидејќи во февруари ги полневме стоковите резерви, иако мислам дека според податоците 54 дена имаме да покриеме нафтени деривати, иако според европски стандарди е 90 дена дека треба да се стремиме кон тоа. 54... Во однос на нафтените деривати сме на ниво на тоа што е во програма. Да, ма, то... во... дали ги набавувавме во февруари, кога се многу високи цените, не ги набавувавме во на 5 ноември, кога веќе сме знаеле дека има. Дали едноставно поствестум реагиравме? Сега гледаме министерот за земјоделство дека оди по Србија, бара пченица, пченка, да се симне забраната те за 7, те за 10 дена. Можевме тоа да го направиме у пет, во, на 5 ноември, на 6 ноември, на 7 ноември, да бидеме еден чекор пред случувањата. Дали едноставно потврливме како влада во криза? Не, апсолутно не. Гледа на земите во регионот и тоа што сме имале во можност, ние сме пред другите земји во регионот. Гледано и од аспект на амортизирање на шокот на шоковите на цените, било да се енергенци, било да се базични прехранни производи, исто така, нема кај нас редици, гужви и недостатоци како што се случуваше и во некои земји од ЕУ. Така да, мислам дека во овој дел можеме слободно да кажеме дека навремено реагиравме и ќе продолжиме, затоа што комуницираме постојано со деловната заедница, со граѓаните, со сите овие делови што се важни во овој период и мислам дека тука до сега, но и понатаму ќе продолжиме да реагираме навремено и соодветно на потребите. Ова е политички одговор, но не е информација, еве што она доаѓа до нас, Давид, што ќе рече, ние живееме во некој друг свет, кај што имаме други информации, веројатно вие како политичари имате други информации, друг аговод. Вие, например, знам, во, до мене дојдоа уште на 10 јануари, а сега ми се потврдија пред неколку дена, дека електростопа за ЕСМ, значи производителот на електрична енергија во државна собственост, нема пари за плати. Се бараат позајмици. Знам дека не може да се набави мазут од Грција, затоа што не се префрлени пари на спорната филма РКМ, што треба да ги набавува, бидејќи владата, односно државата, не префрлила пари, они не можат да исплатат на добавувачот од каде што го взимаат мазутот и откажани се транспорти на 21-ви, мислам. Значи, едноставно, како да нема пари. Ќе одговарам на ово. Значи, на ова прашање и но пред тоа да кажам да се надоврзам на тоа што рековте различен агол на гледање работи. Чисто за да се сигурни, значи не живееме во различни сектори. Јас истото тоа што вие го слушате, јас исто. Јас одам сабота да пазарам за дома нешто. Така да тоа што стварно беше тоа што сакам да го кажам, дека ние уште минатата година почнавме со подршка на СМ, намаливме ДДВ за електрична енергија. Знаете ли вие дека ради тие мерки, ние денес сметките на струја дома што стигат, плаќаме 5 денари по киловат час, да, али а пазарната е 30 секунди. Сега ќе одговорам на тоа. Само сакам да кажам дека кои работи, кога реков дека преземаме мерки во тој пред... СМ има пари, зашто веќе се обезбедени, реков, од ноември до февруари 170 милиони евра за СМ. Разликата е ради тоа цената, што ви ја кажав, голема разлика во пазарната и таа што тие ја снабдува. Друго, во однос на финансирањето, ние оваа недела, значи разговаравме со EBRD, ние како Министерство за финансии, успеавме да преговараме со нив одлична кредитна линија за ликвидноста на СМ. Знаете дека колку пари тоа ќе биде? 100 милиони евра. Што ќе покријат сите потреби на СМ за цела година. Кога ќе се легнат парите? Па тоа сега треба да оди во EBRD, да оди во бордот и да се одобрат тие и да бидат ефективни. Значи СМ ќе има ликвидност. Да прашам во форма на заеме тоа за да разберам. Форма на кредит што ние од министерството ќе одиме во влада. Да, ама така треба тоа е реалност. Тие пари, така. Ќе ви кажам. Ќе ви кажам. Ако не ние, знаете ли која каматата? Следната генерација ќе го јаде пак. Многу следни генерации ќе враќаат. Знаете ли колку е каматата сега на кредитите? Не. На пазарот за нашата држава евроврзницата со Ланија издадовме за 1,6, сега на пазар може да биде до 5%, 4,5 и 5%. Знаете по која камата ги обезбедивме од ЕБРД овие 100 милиони? Помалку од 1%. Значи Euribor плюс 1%, што значи Euribor е негативна, помалку од 1%. Тоа е одлична позиција во ова време на криза, кога каматите одат нагоре, кога ние субвенционираме преку СМ
сметките на струја за граѓаните и за фирмите во регулираниот пазар, да обезбедиме со 1% камата и помалку од 1%, тоа е важно, исклучително корисно во овој период, за да не платат идни генерации камати, како што ние плаќаме сега, 150 милиони тука, евра. Мислам дека ќе плаќаме многу сериозни камати. Спомнавте дека, бројки. Да, 600 милиона евра спомнавте дека ќе недостасуваат годинава, буџетскиот дефицит е 545 милиона, тоа значи дека 55 милиона ќе бидат дополнително. Депозити што ги осамаме на крај на година. Ова се првишните проекции од буџетот пред да се случи годината. Сакате да кажете дека немаме да имаме нови задолжувања над овие пари? Ова е сега предвидено и кога го поминавме буџетот. Само веројатно се вика што ајде дупката во буџетот сакаме да потрошиме 3,9 милиарди евра, ќе собереме 3,4 милиарди евра, односно помалку и едноставно тие 500 милиона е тоа. 4,3. 545 разликата, 4,3 така. И тој дефицит, значи, ние го покриваме, значи, со позајмување. Дали ќе остане тоа 600 милиона, 545 или ќе биде поголем? Плюс депозитите, 600, тоа зависи сега како ќе се движат работите на пазар. Дека е нов долг за децата, кој внуците и тоа, затоа сакам да разчистиме дали ќе се зголемува, видите. Овој, ќе ви кажам логиката на овој нов долг, баш за децата, идните генерации, затоа што... И клучот, и тоа што го кажавме, и за тоа што бев лично задоволен што постигнавме таква структура на буџетот, да ова ново задолжување да биде за проектите што ќе ги користат идните генерации. Затоа вика задолжување само за капитални расходи. Овој пат, оваа година, прв пат... Пари, постојте дека ќе ги кратите капиталните расходи. Ме прекинавте сега, ќе ја ровам мислата. Значи... нема да заборавам зашто е суштински. Значи, клучот на златното правило во финансиите, дека задолжувањето треба да биде само за капитални расходи, е токму ова, меѓугенерацијски. Ако ние денес инвестираме за инфраструктура која ќе користат идните генерации, тоа е логично и да го споделиме тоа. И денес ние имаме 615 милиони евра во буџетот за капитални расходи, дефицит имаме 545, и 600 милиони е задолжување, а кои 55 се за депозити. Значи, 545 милиони дефицит, 615 имаме капитални расходи. А сме ги намалили за 6% тековните расходи и плюс дополнително дадовме мерки за 10% да се намалат тековните расходи. Ќе видиме дали ќе останат 615 милиони капитални инвестиции. Знаете дека ги следам и знаете дека никош не се остварува. Така и тие ги јадеме. Со ребалансот тие работи ќе се зависно од приликите што ги имаме. Реално сега кажано тие ние се соочуваме со сериозна економска криза од енергетскиот шок од војната во Украина и базичните производи, инфлација и така натаму. Сега јас да ви кажам дека се ќе остане исто, ништо не погоди нас. И сам на себе нема да верувам, а не вие. Така да. Да, тука сме пред крајот на овој разговор. И многу е важно само домакинското трошење. Без разлика, дури да ги обезбедиме тие пари, ако државата не ги потроши домакински, не најде начин како да воспостави така некој подобар систем, джабе. Некако, се извинам. Значи, апропо ова што кажав, некако во јавноста не толку... многу доби ова внимание, ова што помина една недела после 26-те мерки. Тоа беа сет на мерки за рационализација на трошоци, меѓу кои беше ова 10% намалување на тековни расходи, 50% намалување на овие, како се вика, било какви репрезентации, да се прекинат било какви или одлужат било какви набавки на мебел. За крај, само да потсетам на едно истражување за минатите две кризни години со пандемијата. Според Центарот за граѓански комуникации, државата купила 142 нови возила. Тука не зборуваме за оние што се товарни брзи помоши, туку за лесни возила, за да се шеткаат обштинарите и во владата, да се возикаат, поточно не да се шеткаат. Значи, потрошени се дебели пари, 3,6 милиони евра, или тоа е дупло повеќе од помошта што ќе ја добиваат 36.000 социјалци од 3.000 денари во наредниве 3 денари. Ова е во најкризното која беше пандемијата, истражување. Ова е периодот кога... Од 2020-2021.
промена што се со лизинг, тие позволени? И во со лизинг на 3 години нешто се купени, нешто се со да, на лизинг, се... со... мислам владата како да нема желба да штеди, тоа е голем проблем. Не можете да не разубедите бидејќи гледаме не се откажува АХВА од 8 милиона евра зграда, да тоа е капитална инвестиција, ама е сепак е зграда. Значи може да се стрпат за некои подобри времења да функционираат. Министре, само да ве прашам една работа. Рековте нема да има нови задолжувања. Како ќе истераме годинава да се плашиме ли многу или не, ја не... малце помалку. Бидејќи јас како граѓанин сум сериозно уплашен што ми се случува. Да, да не немаме недоразбирање. Значи тоа што реков е дека во актуелниот буџет имаме според дизајнирањето на актуелниот буџет имаме предвидено буџет со 545 милиони дефицит, 55 депозити, 600 милиони задолжување, кои 615 милиони се капитални. Намалени се за 6% тековните расходи и со тоа, значи, ние имавме состав на развоен буџетот. Дополните, ме прашавте ова, дали ќе останат капитални тоа. Ви реков дека во ваква криза не можеме да кажеме дека работите ќе останат исто. Ние ќе имаме ребаланс и ќе видиме до прва според потребите што тоа ќе значи за буџетот, тоа ќе значи за економијата. Клучно е да имаме доволни количини на прехранбени производи и енергенси, да имаме амортизирање на ценовниот шок, кој се уште не се знае како ќе биде видено, зависно од приликите во Украина. И трето е да се заштитат овие најзагрозените социјални категории на обществото. Делумно го подотговоривте, ама малку додека ги зборев тоа, ние 600 милиони, 2 милиарди, 5 милиарди, бројки, многу мене една работа цело време ми се вртеш у глазот, тоа што многу често пак за граѓаните тоа се само бројки. А ова ќе се надоврзе малци на швајцарски тајни. Македонија е една од земјите во Европа која што има најголемата растечка нееднаквост помеѓу најсиромашните и најбогатите и тоа само продолжува да се зголемува тој геп помеѓу најсиромашниот и најбогатиот човек во државата. Сите овие работи, а тоа и швајцарски тајни го истакна, влијаат многу повеќе на граѓаните од аспект на тоа кога ќе се соочат со еден момент каде што не може, каде што секој ден размислуваат само како да го преживеат денот. И знаете сега, кога зборуваме волку за бројки големи, ништо не им значи тоа на граѓаните. Затоа и Гора ме праша дали треба граѓаните да бидат уплашени. Мислам, на светско ниво не чека економска криза. Македонија е мала земја и што ги ни се случува, мислам. Да, тоа, значи, тоа што сите ние треба да го знаеме, тука се ставам во својство на граѓани, не само како министер за финансии. Тоа што сите треба да знаеме дека имаме ситуација на светска економска криза. Имаме ситуација на војна во тлото на европскиот континент, што од Втората светска војна не сме го видели. Имаме копнена инвазија, имаме ова тенкови по градови, имаме работа што сме го видели само на филмови или документарци. Значи, ова е реалност. Слушаме вести дека некој може да провоцира хемиска, нуклеарна, тоа се сериозни вака закани. Меѓутоа, тоа што сакам да кажам, дека ние правиме сега во својство на влада се што можеме во овој капацитет да го направиме, шокот, значи тоа што се случува во на светско ниво и на европските пазари, каде што ние сме над 78% интегрирани, тоа сакала ли ние не, колку ќе интервенираме со буџетот или не, тоа ќе има одраз кај нас. Тоа што може секој граѓанин да го направи, зависно од нивото на како ќе се развиваат работите, може секој да исклучи сијаличка дома. Тоа може, може да направат граѓаните како може да, на место на до комшија да оди или на две улици да оди со кола, може да оди и пешки. Ама што значи, може да направат граѓаните како Минчо Јорданов кој што имаат по 35 милиони швајцарски франци и глави мегачиски кои што имаат по 20 милиони. Може да уживаат. Зборувам за нашиот. Може да уживаат и да ви се смеат. А инаку секој треба да се сноси одговорност за своите постапки так. И законот. Ќе видиме дали ќе има одговорност за тие што изнеле пари, а знаеме дека изнеле и како ќе заврши приказната со швајцарски тајни, ќе следиме, баш не интересира институционалниот одговор, со тоа ќе завршиме овој подкаст. Значи, ќе видиме, ќе ве прашаме за 3 до 6 месеци повторно, докаде е швајцарски тајни и како се развива целата приказна. Ви благодарам што бевте дел од овој разговор. Благодарам на поканата. Давид, тоа беше се. Се гледаме во некоја друга прилика. Чао. All right.